Од утре, на веб страната на Државната изборна комисија ќе бидат објавени имињата на 39.520 гласачи. ДИК го усвои упасството за пријавување и објави дека овие лица се избришани од избирачкиот список кој сега број 1.734.138 граѓани со право на глас. ДИК ќе им пише на сите спорни гласачи да го искористат рокот и лично или по електронски пат со валидни документи да се пријават во комисијата, подрачните оделенија и локалните канцеларии. Пријавувањето за овие граѓани ќе се спроведе во периодот од 26.7. до 19.8.2016 година, во период од 8.30 до 19 часот секој ден. При личното пријавување, идентитетот на граѓанинот се утврдува врз основа на личен документ, важечка лична карта или патна исправа. По однос на електронското пријавување, секој граѓанин може да поднесе електронска пријава преку посебна електронска апликација поставена на веб страната на Државната изборна комисија со внесување на својот единствен матичен број на граѓанинот. При тоа, во прилог на електронско поднесената пријава, граѓанинот доставува и скениран, односно фотографиран личен документ, важечка лична карта или патна исправа на начин да овој документ може јасно да од овој документ можат јасно да се прочитаат неговите лични податоци, адреса на живење и важноста на личниот документ. Списокот со спорните гласачи ќе биде објавени на страниците на дипломатско-конзуларните представништва за македонските државјани кои живеат и работат во странство. Ова е процес кој што по мене се отвара во лош период, кога е период на годишни одмори, во населените места, во руралните средини, посебно кога траат активности на полињата. Меѓутоа, од тие причини ние водевме сметка да изнајдеме максимално можни начини да пристапиме што поблиско до граѓаните и да не ги товариме со дополнителни трошоци и да може да ги упатуваме. Исто така ќе може да ја користат и веб страната на Државната изборна комисија, каде што ќе се трудиме да ги даваме сите информации и каде што може буквално да имат водич како тие да постапуват за да може да ја пополнат својата апликација. Представници на четирите политички партии ќе го наблюдуваат процесот. Доколку се случат нерегуларности, имаат право во рокот 24 часа да ги пријават во ДИК.